17 сантиметри снежна покривка е првиот податок на сензорот кој неодамна беше вграден на автоматската метеоролошка станица на Попова Шапка, добиен во рамки на проектот во кој учествувале Управата за хидрометеоролошки работи на Македонија и Програмата за развој на Обединетите нации UNDP. Станицата е пуштена во функција пред 3 години, а незиното надградување со сензорот е дел од процесот на осовременување на автоматскиот метеоролошки систем на Македонија. И оваа станица, како и другите станици, ги има основните сензори за мерење на температурата на воздухот, релативната влажност на воздухот, правецот и брзината на ветер, атмосферскиот притисок, количината на врнежи, сончево зрачење. И оваа станица е една од трите која што покрај сите овие основни сензори има монтирано и сензор за мерење на висината на снежната покривка. Овој сензор е инсталиран неодамна и е добиен како донација во рамките на реализацијата на проектот во кој што учествуваше Управата за хидрометеоролошки работи и UNDP, со назив намалување на ризикот од поплави во Полошкиот регион. Сам тоа е почеток на реализацијата и на поставувањето на ваков тип на сензори, што не значи дека потребата и за другите локации, особено на повисоките планински места, дека е и текако потребата е евидентна и работиме на тоа да во иднина и на овие станици, на добар дел од станиците на планинските места имаме автоматски метеоролошки станици, меѓутоа за жал недостасува се уште и ваков тип на сензор. Инаку податоците од автоматската метеоролошка станица, конкретно за висината на снежната покривка, се секојдневно достапни на веб страната на Управата за хидрометеоролошки работи на Македонија. Каде се прикажани податоците, значи тоа е достапно за јавноста, прикажани се под основните метеоролошки измерени елементи за уназад 3 часа. Така да, бидејќи овој сензор беше сега инсталиран оваа година неодамна, значи првпати ваков тип на податоци за висина на снежна покривка се достапни и на јавноста. Управата за хидрометеоролошки работи на Македонија има 19 главни метеостаници кои се распоредени во земјава. 3 од нив имаат сензор за мерење на висината на снежната покривка. Најново вградениот на Попова Шапка, во Сливово Дебарца и во Градско.